промоција и доделување на дипломи на шестата генерација дипломирани на нашиот универзитет. Едно од работите што успеавме да направиме. Или, например, вечерва исто така промоција и доделување на дипломи на четвртата генерација магистри од нашиот универзитет. За 8 години успеавме да направиме голем пробив на небото на високото образование и во државата, и во регионот, и во светски рамки. За 8 години, навистина, јас сум презадоволен што све успеавме да направиме и јас како ректор на универзитетот, меѓутоа сам тоа се разбира, не ке можев да го направам, го направив заедно со моите соработници, со проректорите, со деканскиот состав, со сите професори, асистенти и сите вработени, се разбира на моје задоволство огромно и со сите студенти кои што се запишаа на нашиот универзитет сиве овие 8 години на нас. Универзитет за туризам и менеджмент во Скопје е еден од најеклатантните примери за спроведување на најсовремените модели, начини и методи на студирање, не само во Македонија, не само на Балканот, туку и пошироко. Користејќи ги достигањата врзани за најсовремените подходи или приоди во системот на високото образование и тоа како на додипломските, така и на вториот циклус на студии, се обидуваме и мислам дека дефинитивно успеваме во последните 8 години, од кои ова ни е шеста генерација на дипломци и четврта генерација на магистри од шесте факултети, односно седомте факултети кои што ги имаме во нашето портфолио. И многу сме среќни и задоволни што благодарејќи на заложбите што ги правиме и на делот на кариерниот клуб и на делот за алумни клубот, како и праксата што ја остварува студентите, успеваме голем дел веднаш да се вработат уште во текот на своето студирање. Искуствата што ги имам како постдипломец на овој универзитет навистина ми се драгоцени, посебно што образованието го продолжив можеби после 15 годишна пауза. Откако успешно кренав и менаджирав адвокатска канцеларија Марковска Андревски. Искуствата се интересни. Назад во клупа после 15 години, комплетно сменет систем на образование. Значи, за мене беше се ново, се интересно. Се прашував што треба, како треба јас да сторам, кои се моите задачи. Меѓутоа, универзитетот, луѓето, професорите навистина беа доста супортивни на сите овие активности. Так, интересно, добри, убави, позитивни искуства, многу пријатели, многу поддршка.